тешки зборови и навреди упатени од ваша страна и кога човек ве слуша, ќе помисли дека навистина ги штитите националните интереси, а не сте член на, односно пратеник во партијата која што ги руши националните интереси и работи директно против интересите на македонскиот народ и ќе биде обележена како најголемо зло на политичката сцена од почетокот до денес. Но нема да навлегувам во вашите коментари и нема да се спуштам на ваше ниво, затоа што ќе повторам, тука сме да ги браниме националните интереси. Тука сме да обезбедиме транспарентност на постапките и владеење на правото и на демократијата. Денеска се крши деловникот во Собранието на Република Македонија и вие сте сведоци за ова кршење на деловникот. Но сега молчите затоа што сте од таа страна, а истото ви пречеше или доколку имаше наводи за кршење на деловникот или некои процеси за кои што велевте дека се, нели, криминални или коруптивни, протестиравте, колешке, пред 6 години, фрлавте бои по фасадите, ги рушевте институциите. За ова ли се боревте, колешке, во вакви нетранспарентни процедури да поминуваат закони кои што ќе чинат повеќе од 1 милијарда и 300 милиони евра на почеток? Вчера господинот Краевски на ТВ емисија на 24 вести кажа дека 150 милиони евра ќе кошта, ќе чини овој договор повеќе. Кој ќе одговара за тие 150 милиони евра? Кој ќе ги плати, колешке? Вие ли ќе ги платите од вашиот џеп или граѓаните на Република Македонија? Така да немој да браните криминал, бидете потивки затоа што крајот ви доаѓа, а ќе има одговорност. Благодарам.